Калин Бабушки и Жаклина Герасимовска. Денеска ни се в Урбан Так. Да. Повелете и добре ни дойдовте. Добре ни дойдовте. А, спремни сме, спремни сме. Браво. Седнете си. Благодарим ме. На гости, Данили, на гости се носат подаръци. Чекай, аз сакам да го видам. Ей, отлично. Е, сега верувайте дека ова ќе го користиме. Секој ден тука ќе внесуваме кои гости, кога ќе ни дојдат, да, како ќе си поминеме. Се може да се стане. Видете го и ова. Ми одговара и денеска и со гардаробата и со се. Ама ова треба да се прочита, знаеш, не е само за да стои на рад. За декорација, точно, точно. Добре ни дојдовте. Добре ни дојдовте, дечки. Е, сега нема никој деца, на... тука ни е паметот во подароците. Чека, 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 да рушиме. Добра днешко да шо подаруваме знаење и неако така ни дојде, спонтано ни дојде, дека вика, Жаке вика, дај да им донесеме, да им поклониме нешто на луѓево, знаеш. Да, да ги зрадуваме, да ги мотивираме со супер содржина за летово. Ми се допаѓа на виката на Жаке. И чека, јас можам да си ставам беч, бидејќи видов дека и вие го имате. Да, да, сакам само да прочитам типов да вика мотивацијата на денот кој што мене ми се падна, вика, don't wait for someone to motivate you, motivate yourself. Значи, не чекайте останатите да ве мотивира, направете го тоа самите за себе и после како викаат, ќе ви биде сладко, нели така, така оди никако. Така. Приказната спомена Тино дека започна во 2010-та. Така? Да, генерално крајот на 2009-та, кога почнавме да објавуваме бесплатни неделни совети типов да вик секој четврток. Иницијативата тргна од таму што сакавме нели пред се да го мотивираме нашиот тим. Бидејќи цело време се случуваат нови трендови, се соочуваме и ние со нови ситуации, ни треба и на нас мотивација дополнителна до едукација. Па почнавме да објавуваме неделни совети бесплатни за нашиот тим, кои што ги пишувавме ние, нели авторски, нашите членови од тимот. Со тоа што веќе 2013 година всушност го издадовме првото издание Tip of the Week. Тоа е оваа црвена книга, претпоставувам доста луѓето да ја препознаваат. 2000... Можеш те наш... или дај ми ја мене, аз ќе ја покажам уште оваа камера. Значи, ова е првото издание на Tip of the Week со црвена боја. Боја која што символизира мојки. Љубовта, може би? Љубовта, мене на мојки ме асоцира. Да, тоа ставаме нели на различни перспективи како што секој нели би сакал да ја перципира црвената. 2015 го издадохме второто издание на Tip of the Week, кое што содржи дополнителни 40 совети кои што ги имаме пишувано од 2009 година навака, со тоа што направиме мала промена во концептот, додадовме доста интерактивни игри, вежби, самоеволуциони вежби, со што да допринесеме повеќе на таа интерактивна нишка која што цело време ја карактеризира Tip of the Week како концепт. Имавме ситуација кога многу луѓе ни викаа као супер ви се прирачниците, супер интерес има во Македонија, зошто не размислувате малку пошироко, регионално. Така да решивме со Петар, кој што е и другиот иницијатор на Tip of the Week заедно со Калин, да отидеме на најголемиот сајм во Белград и да направиме реално тестирање на пазарот на лице место, со тоа што сите онака која отидовме со издавачките кукини беа вау, као дечки, супер ви е концептот, браво за иницијативата, браво за идејата. И на наша среќа успеавме нели да се најдеме со партнер, тоа е со издавачка куќа која што го разбра нашиот концепт и целата дејност што ја работиме ние нели како компанија Македонија Експорт и Tip of the Week како генерален концепт. И 2016, некаде април, супер некако пролетно расположение, го издадовме првото издание на српски јазик во Србија, кое што покрен со нашиот партнер успеавме да го позиционираме во Црна Гора и во Босна и Херцеговина, или покрај Србија. 2017 имавме среќа, ни се јави друг издавач од Хрватска, ни рече, дечки, супер ви е концептот, ајде да направиме успешна приказна и во Хрватска, да го презентираме Tip of the Week како таков. Со тоа што во Србија и во Хрватска додадовме 5 автори, локални автори, со цел нели да се прилагодиме на локалниот менталитет на читателите. И видовме дека супер ни оди. Онака луѓето полека почна да ја препознаваат приказната, да веруваат во концептот, во советите кои што ги објавуваме нели како аспект на мотивација и едукација. Крајот на 2017 заедно со нашите соработници со Солвео
дојдовме до идеја, ајде да направиме краудфандинг кампања, ајде да го тестираме производ многу пошироко, значи глобално во цел свет, дај да видиме што може тука да направиме. Имавме супер кампања, супер реализација, успеавме да ја постигнеме целта која што ја поставивме од 8000 долари, која што ни беа потребни да го издадеме интернационалното издание на Tip of the Week. Тоа е всушност ова, која што нели денес дојдовме официјално да го промовираме и пред вашата читателска публика. Така да... Ти одговара со облеката. Да, па не е случајно. Па да, не е случајно, мора да признам. Браво. Така да, крајот на 2017, т.е. минатата година, покри успешната реализација на Kickstarter кампањата, седнавме да го направиме интернационалното издание. Тоа е она што денес го имаме како такво и пошто се разликува од другите изданија, многу често не прашуваат, по тоа што тука има 24 автори од Балканот, од регионот, бидејќи сакавме да представиме една посебна балканска уникатна перспектива на лично и професионално работење и нели на мотивација во регионот и пошироко интернационално во цел свет. Така да од 8 земји се авторите, покрај Македонија, Србија, Црна Гора, Босна и Херцеговина, Хрватска, Словенија, Бугарија и Косово. Одлично. Така да изданието содржи 39 совети кои што се напишани баш како што може да кажеме професионалци во нивната дејност кои што се нели од различни области. Супер. Интересно е што ја слушав на некој начин целата историја, да. Како од една до друга идеја. Почнав од историја до сегашност. До сега, да. И не знам дали го забележа Калин, цело време онака размислуваш, е веројатно се навраќаше на сите овие моменти. Да. Кои мисли ти поминаа во меѓувреме? Многу интересно ова кој ја слушам, Жаки, морам ти признам, и супер ти беше констатацијава. Кога слушаш друг не е како го презентира нешто што си го почнал, што си го направил, мислам, сваки част на Жаки, нели, она е сега инволвирана максимално во промоција на книгава на интернационално ниво и предходно, нели, во Србија и Хрватска. Однака ми се присетував на некој лјарек, зашто, кога почнаме 2010 година да ги пишуваме тие совети, најмалку подршка имавме од првата група на луѓе, мислам, нели, зашто почнаме со издавање на тие совети што кажа Жаки Прнке нашите вработени, па после тоа ги пуштаме по мејл. Што тие совети ни беа уствари ги пишувавме на почетокот ја и Петар или ја или он, секој четвртак без разлика врне, не врне, ида ве, ида врне, и како беше она да коси. Поштар носи. Повдомик издававме, значи нема тука Божич, да, Рамазан, Бајрам, неработен ден. Цело време си го моравме да бидеме спремни, тоа што, знаеш, почнавме од 3 имейл адреси, завршивме, денес имаме преку 30 милијади имейл акаунти, ги имаме кои што секој четвртак ги добива. Значи, тоа треба да го работиш, не можеш ти да направиш, е, јас сум на одмор, па нема да го пратам, тоа што едноставно луѓето очекуваат. А темите што ги обработуваме ни беа секојдневни теми. Значи може да искочи од сегашно ја муваве, да искочи некоја тема која што и после тоа треба да почнеш ресерч, значи истражување, што си сакал да кажеш, како сакал да кажеш, па тоа да го издивакаш убаво за да го направиш на луѓето да им го дадеш, нели, да биде читливо да биде, да не биде само од мој аспект разбирливо, него да го разбере и вашите гледачи или нашите читатели да го разбере. Такви маки ги гледав, мислам, колко го разкажам, колко изгледа едноставно, колко го изгледа. А сакам да ја прикинам Жаки, сега кога успеавме за Kickstarter, ја и Перо бехме однакви, она беше многу заангажирана околу тоа. Стварно веруваше да ја ќе успее и веројатно заради целата нејзина позитивна енергија успеавме во интернационалното издание да ги собереме тие средства на Kickstarter што ги баравме. Ама нака ја и Перо дојдовме и викаме, е, сега почнува работа, зашто сега почнуваме 7 милиарди луѓе да ги, значи, група на македонци да промовираат регионот, да го промовираат пред 7 милиарди луѓе. Е, тоа ни е нашата цел на Tip of the Week интернационалното издание. И тоа да мотивира, да едуцира, да даваат различни перспективи како да бидеме подобри, значи, навичени професионално. Буквално сме сега во океан, каде што има екуле, ние сме на малецко рибче, кој што сме 1,5 милиони, 2 милиона луѓе, кој што сакаме да направиме нешто и веројатно ќе успееме. Ама ова подсвесност сте го посакували уште од самиот почеток, бидејќи случајно налетав на новој момент пазар. Нашиот пазар повеќе не е 2 милиони потрошувачи, туку 7 милиарди. И сега вие после 8 години, како доаѓа, нели, од 2010 години, веќе ова го реализирате.
тоа е концептот наш на Македонија Експорт, што ние кога правиме нешто, тоа што го кажа Жаки, никој ја спремивме книгата, затоа кога почнем преска да раскажам во однос на почетоците, која ја издавахме, например, првата книга, и она, веројатно, кај се сеќава, мислам дека беше ти дел од... Да, јас бе во оној дел кога се правиш истражувањето, која спомна бојата, извини што те прекинам сега малку, вака што влетав, кога се одлучуваше за бојата, направивме онака баш детално истражување, влеговме во сите книжари кои што се во Скопје, видовме се каква литература каква има, какви бои има, каков е дизајнот на книгите, пошто може нашата книга да се разликува нели од се тоа што е присутна. И рековме онака црвена боја никаде нема. Као кога ја ставиш на полица сите ќе ја видат. И така и ден денес ретко може да најдете црвена боја во книжара. Зошто? Генерално, знаеш, мора да се тоа што го кажа Жаки, ние покрај бојата и самиот дизајн на книгата, на првата книга која направивме, првиот дизајнерот ни беше проблем. Значи кога му објасниме што сакаме, ако не застанеме и кажеме дај ќе направиме текст, ќе ставиме и тоа е бркај работа, са, зашто вакви работи, нели? Со илустрации, па тука имаш место за моливче, па внатре да биде биговано, гледаш тоа типови довики избацено малку. Па после тоа имаш нели позади на секој типови довики има забелешки, секој се запиша забелешки, затоа и моливчето. И сега дизајнерот премиреше, викаме знаеш вика ова може да ќе ве кошта повеќе, викам. Ако ние сакаме вау ефекта да го добие. После отидовме во штампарија, отидовме кај штампар, оние ми е најдобар другар и се истиот. Абе дај ке направи во дозгора, се знаеш ли колку кошта ова да го избегуваш повде каде го направиш, каме не е битно. За да кога они отидоа на свет на тој саемот во они перо отидоа на саемот во Белград, кога е видоа книгата која ја взема, многу лесно беше да добијат партнер да добијат него кој што веќе ти имаш нешто разработено со цел маркетинг концепт кој што го имавме ние направено во однос на вакот. И затоа ние ствари нашето мото на Македонија Експорт е не не интересира 2 милиона луѓе, него интересира 7 милиарди луѓе. Да го извлечеме најубавото од Македонија и регионов и да го презентираме, што ние секојдневно се соочуваме со кој ќе кажеш на некој страна се вигар coming from Macedonia, ние дојдеме од Македонија, прво што ќе му текне војна, некакви проблеми, некакви проблеми со името и така натака. Не бе, има и паметни луѓе од регионот што пишуваат некои паметни работи. Не викаме дека сме во право, тоа е многу битно да го знаат и вашите читатели. Ние потикнуваме нешто да се развие дискусија, се развие околу тие теми. Мотивирате? Да. Спомена дека видиш, јас си го земам за мене. Спомена дека мотивирате, мене ме интересира што вас ве мотивира, што вас ве движи. Кој е вашиот мотив? Мене искрено ме мотивираат сите оние успешни приказни што цело време ги слушаме, а ги има доста од регионот, иако не се толку нели објавувани од страна на медиумите, меѓутоа има многу. Јас бев изненадена после Kickstarter кампањата кога дојде нели оној потешкиот момент, ајде да ги најдеме сите автори кои што треба да бидат дел од овој издание, бидејќи на Kickstarter ние генерално само идејата ја презентиравме. После дојде идејата, тоест периодот на реализација кога требаше да стапиме во контакт со успешни професионалци од регионот. Значи, ја бе воодушевена колку успешни професионалци има кои што на вистина имаат многу работи кои што може да ги споделат со пошироката јавност. Така да ме мотивираат такви приказни, ме мотивираат минимални ситници, буквално работи. И тоа што го работам сега, дека типов да вика онака бренд кој што ми е пред се, она, нели, крај срце и она што го работам, у ствари е нешто што ме мотивира да направам уште подобро и да излезе, нели, надвор кај читателите. А дополнително на тоа си има одредена група на луѓе, пак кона преска што го спомнавме, нели, празник, не празник, работен, неработен ден, пуштаме ние секој четврток и обавезно во тој период од недела ден, обавезно нега ќе врати на мејл или на фейсбук, ќе врати, еј, дечки, супер сте, знаеш, баш го размислува, ама никош не сум имал шанси да го искомуницирам со некого, баш ме потикнавте, внатре има многу фирми, ги има каде што еден човек ја прима, како се вика, совето на делата го прима и го дистрибуира, после тоа обично тие се човечки ресурси, како се вика, компании, големи компании, кај што има човечки ресурси одделени, они го дистрибуираат. Малку како адаптираат, ке го направат. Сега дури мислам дека сме веќе во неколку нюслетери на самите фирми, како на последна страна, нели? Они имаат за собствените вработени одредени новини во нивните фирми и плюс на крај и нашиот совет го има стан. Такви се тие работи што не мотивираат, што ни даваат онако фелот. Иако не е лесно да се договорим, но некој стварно ти дојде да ја кажеш, вај, не можам да. Уже денес да пишам, стварно мислам, премногу работи, имам премногу други обврски ги имаш, ама нема, знаеш, за тие некои таму луѓе, кои што го читаат и кои што очекуваат едиент да го добијат тој совет
на неделата. Да. А мотивацијата е некако нешто што е многу модерно, да кажам, во денешно време. А тоа е многу добро, нели, од во смисла што луѓето учат да се мотивираат од останатите. Меѓутоа некако има впечаток дека многу маркетинг се направи околу тоа, конкретно еве на Балкан има многу луѓе кои што излегуваат како мотиватори и така натаму. Дали ова на некој начин е истото само во пишана верзија? Или е сепак мотивацијата преку оваа книга е некако поразлична од она што овие мотиватори го нудат? Како што, извини, ќе кажеш само на... А имаш нешто да кажеш? Не, чекам прво Кали да кажеш. Да, да гледаш однака се надополнуваме веќе после толку време заедничко работење. Пак ќе кажам, идејата на сите овие со овите неделата се да потикнеме размислување. Знаеш, мислам дека потребно е во ајке се избориме за нашава земја, да не зборам за регионот, иако самото ова интернационално издание има регионален аспект и тоа е она што го прави уникатно и различно од било кое што е направено, не сам и во светот, ако не се лажам, да се потикне дискусија околу една работа, каде што ние сега веќе правиме еден цел концепт, сакаме да направиме еден сосема нов концепт, да ја наречеме платформа на која што ќе се разговараат таквите работи. Да ги смениме више табуата, да ги смениме некои работи кои што, пак ќе кажам, не викам дека ние сме управа. Ние викаме, затоа не е маркетинг, него не е она класична мотивација, него мотивацијата е дај да разговараме околу тоа, па и да се сложиме дека не се сложуваме и дека не се разбираме, е окей, мислам, нема се извадим во очи. Не можеш се, па да. Гледаш това си, и ние некојаш не се разбираме. Ма супер е тоа, мислам, нема потреба, па досадно ми било замислено и исти ставаме. Кажа ли, па ете, гледаш ли? Убаво што дојдовте вака да ги разјасниме. Почесто ми кетаме. Да, јас би сакала само да дополнам во однос на Калин тоа што го кажи, во однос на тоа, пошто се разликуваат типови од сите изданија или мотивациони говорници кои што постојат во регионот, посебно кој што ми е. Мене искрено многу драго што стварно на вистина влегува таква позитивна енергија. Луѓето мотивираат нели за нови промени, за дека не е се така лошо, дека има позитивни работи кои што не се случуваат на сите. Она по што се разликува типов довик е тој колективен момент. Значи, различни автори даваат различни перспективи. Обично, нели, сме научени на различни мотивациони говорници кои што имаат ја пренесуваат нивната перспектива, нивниот начин на размислување, нивната методологија. Ние во Типов да Вик се трудиме, тоест и со последното издание, интернационалното издание, воведовме, како што кажав, 24 автори кои што дискутираат или даваат нивни совети, типс на различни области. Значи, не се фокусираме само на професионален развој, па да збориме за маркетинг, за продажба. Туку се фокусираме на теми кои што ги интересираат луѓето, на позитивно размислување, на мотивација, на креативно размислување. И тука се дадени различни перспективи. Тој колективен момент на различни успешни професионалци од региона. И сега никога ќе се навратам, бидејќи ми остана нејасно со четвртокот. Сушто баш четвртак? Или нема некоја симболика? Дали има некоја симболика? Тоа ми е. Знаеш кој те обично викаат понеделник, почнувам, прекинувам со пушење или почнувам со диета од понеделник, петок е викенд, среда е среден ден. Среќен ден. Да, усредина, стварно нема никаква симболика. Мислам, ова сега моментално ми текна, ама шо знам, четвртак така. Мотивација пред викенд. Работата некоја. Иако многу луѓе, многу интересно тоа, парам истражувате што го правиме, ни покажа дека го читаат во понеделник, го читаат. Значи, ќе им дојде мелот, ќе им остане анрит, више се дома, викенд, не го отварат толку мелот и после вече од понеделник почнуват. У ствари, неако и па и најголемите онакви повратни одговори ги имаме понеделник, вторник и среда за предходните совети, така да... Значи, вработените во понеделник помалку работат, повеќе читаат овие мотивации на работа. Најпродуктивни се од понеделник до среда, веќе четврт, па тоа исто и случајот и со нас. Во понеделник сме супер, во четврток сме веќе помалку од супер. Не знам зборува за себе. А тоа како журката, едва чекам да почне микендот. Да, супер. Одлично. Срекни ли сте што од нигде, никаде, буквално од некои совети кои што беа на мејл пред се за вашите вработени, стигнавте до едно интернационално издание, да го наречам, кое што допрва треба да се види онака буквално сериозно својата иднина? Дефинитивно, да.
Онака стварно нешто што кога работите со многу љубов и ве прави среќен, ќе бидете успешни во тоа. Така да искрено јас се наоѓам често пати во ситуација кога некој совет ќе напише Калин или Петар или некој од нашите соработници или автори од прирачникот. Не го знам претходно советот кој што ќе излези, кога ќе се пушти јавно, онака сикам, еј, браво, супер, ова баш ми требаше во моментот. Така да такви ситуации, да, се случуваат многу често и онака, па ќе кажам, си помагаме некако лично и кај нас интерно во компанијата, да, и за себе си, се надам и до пошироката, нели, читателска публика. Гледа сега ме мотивирате и мене, ние може во Урбан секој ден да им даваме по еден совет на гледачите на крајот денот. Ага. Како сумирање од емисијата, нешто што сме извлекле. Сега ми укради идеја јавно. Не, во друга насока, од како заклучок од целата емисија. Аха, е, може, така, да. Ајде да видиме што ќе заклучиме денес. Еве, например, ќе биде со мотивација, предпоставувам. Мотивирајте се себе си, например. На некој од, да. Некој од гледачите ваше прв ќе се јави, ќе му дајме, ќе му дајме. Е, да, тоа да не го заборавиме. Да, кажеме, да споменеме. А имате ли вие некоја мисла, нешто, по кое, некој мото по кое што се водите? Вака зборувам лично за вас. Не, немаме, немаме некоја мисла која што по која што се водиме, ама имаме на пример ај здраве Боже, следниот пат може да направиме ремоут емисија па да дојдете кај нас во канцеларија, таму па на пример све ни е излепено, што на секој гостин му е дозволено хартија се земе, се напише нешто и да го залепи на ѕид. Тоа е нешто што го инспирирало него во тој момент. Имаме многу такви листови, сега направивме, сакаме да реновираме малку канцелариите, па ја ги извадив сите, ги извадив, да му даваме нова свежина, значи веќе после 8 години му треба ново, му треба нешто на некој работи. А ми имаме некои работи кои што уште не се останати, кои што ги потикнуваме луѓето кои што дојдат кај нас и самите вработени да размислуваат различно од мејнстримот. Значи, имаме, например, во канцеларија, буџет, маркетинг буџетот ни е нула и помалку од 0 евра. И сега секој ќе ни каже, абе, како може да... Идејата е само тогаш кога ќе му кажеш, не дека не сакаме да инвестираме пари во маркетинг, него што ќе му кажеш на некој, нели, ти милион евра, одма ќе знаеш, на пример, да, телевизија, да, на радио, билборди и тоа е тоа. Ова е и многу интересно, кога ќе седнеме како тим, ние знаеме, сите си знаеме, нели, како е буџетот, ама кога седнеме како тим, ќе најдеш уште милиарда работники, ги најдеш кога што ќе ти кажеме, знаеш дека ова можеме да го направиме вака и вака да го направиме, а немаш немате ти текне, нели, во тој момент дека си можел тоа да го направиш на овој или на овој начин. Така да нонстоп си се ние меѓу себе си се чуваме и се движиме. Е, Перо на пример пред некој ден четвртокот беше на обука и денеска ни правеше презентација од тоа што бил на обука. Значи, е, слушам, беше интересно. Не, сакам би било интересно и вие да го знаете, знаеш, и сега ние се сеќавам. Споделување на искуства цело време, практични пред сек. Вака кога зборувате имам впечаток дека многу ви е убаво, многу сте позитивни. Најубаво. И сакам и ние да бидеме таму дел, да дојдеме да видиме како изгледа се тоа. Стварно, имате покана, мислам, ако имате некој концепт за ремоут, за направење емисии надвор од овдека, будем добро дојдени. Да, може да направиме прилог, да, некој интереса, нешто така да се случува. Ке дојдеме најавени со камера. Може, секој време. Треба, и кога ќе отворите врата, треба да кажете, читам типове да го како на времето гледам бинго, ако ми текам. Да, гледам бинго, бе, јасно. Многу идеи ки излезат. Супер ти беше ова, браво. Одлично. Каде ќе може да се најде ова интернационално издание? Само на Балканот или ќе биде и веќе многу пошироко? Интернационалното издание моментално може да се најде само на нашиот вебсайт. Значи, tipofthewik.co. Таму може да се најдат и другите изданија, или кои што ги имаме веќе издадено, двете македонски, српското и хрватското. Меѓутоа, да, целта ни е полека да ги шириме сите изданија и да ги направиме што подостапни до читателите. Со тоа што македонските изданија може веќе да се најдат во поголемите книжарници во Македонија, српското издание во поголемите книжарници во Србија, Црна Гора и Босна и Херцеговина. Хрватското издание, нели, во поголемите книжарници во Хрватска. На веб страната е онлайн продажба, се врзавме со PayPal, така да може да се прави, нарачки се прават преку... Да, и на дигиталното издание кое што го имаме, да, и на хардкопи издание. Да, кој како сака, значи може да бидеш дигитално или хардкопи да си добиеш, да, било каде од светот. Мислам,
Одлично. Сега за на плажа е идеално. Да, да. Се читаш и ќе се мотивираш дополнително. А како ги биравте сите они луѓе кои што се вклучени во ова издание? А, селекцијата беше, мора да признам, не толку едноставна, зашто стварно, кога ќе навлезете во одредена област, ќе најдете многу успешни луѓе по тој дел. А, најголем критериум по кој што ги биравме е на вистина луѓето да имаат следбеници, луѓе кои што стварно ги почитуваат, стварно ги следат, што на нас не беше показател дека стварно авторот може на вистина да допринесе да допре до поголема читателска публика. Така да ги биравме од аспект да бидат од различна област. Например, не се само собственици на бизнеси, не се само предприемачи, туку има ракометар кој што работи во друга компанија и таму се развива. Значи, има блогери, има луѓе кои што... директор на дистрибутивна куќа. На дистрибутивна мрежа, да. Има, како што кажа, блогери, има луѓе кои што се занимаваат со здрава храна, па пренесуваат совет, има совет 21 тип или совет за здрав живот. Така да гледавме од различен аспект да можеме на луѓето да им дадеме таков тип на мотивација кој што ќе може буквално да им помогне во секојдневниот живот, не само професионално. Така. Да, јас мислам дека времето некако не гази. Ајде може за крај една порака или совет до сите, една мотивација. Мотивација во нивен фазон. Да. Во ваш фазон нешто за. Ќе видиме што ќе ни се падне овде, ќе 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 извлечи некој и прочита го тука пред. А тука имате различни. Да, тоа ни нас поедна ќе прочитаме. Еве да, таман. Во ваквото си имате ли? Чекај ти ќе одбереш. Имаме ние во кесата, така? Да, мислам сега... дека имаше само беџови, али еве може. Не, има, мислам дека. А тоа се картички кои што ги направивме, доколку сте задоволни, нели сепак може да ни пишете на нашиот Facebook профил, на нашата веб страна, да ни оставите коментар како дали некој совет ви оставил посебно внимание печаток, да. Чекај да. Кој од кого ќе влече сега? Еве, вака ќе ги земе, жлаке ќе ви ги даде. Еве вака само со. Се многу е добро, стварно. Ова да не направи може проблем. Може да станам, значи да изберам едно. Ајде, не можеме да. Да овие се на англиски, ќе ги прочитаме така и ќе ги преведем. It has never been more important to communicate clearly and responsibly. Тоа значи дека треба да комуницирате многу ясно и одговорно. Да. А кај мене многу интересно ми пишува не чекај некој да те мотивира, а мотивирај се самиот. Еве веќе е многу добро. Да си ја ме копираш, а ја постојано. Да си ја ме копираш. Значи така си излекол случајно. Да, моја си е среќата. Да, еве кај мене. А креативноста може да се научи, емпатијата може да се научи, харизмата може да се научи. Значи се може да се научи. Може да се научи ако се сака. Да, е многу. Ајде многу, да ни го кажа обличното јако... мислење за харизмата. Добро. И ти не излече. Ја, ете, овдека си извлеков една. Thinking positively doesn't mean doing it only when we feel satisfied and calm. Ај, преведи ми го жаки ова, зашто ти ги организираш овие. Ова е околу, размислувајте позитивно, ова е поврзано со еден типов водовик од првата книга, Позитивен егоизм, тоа е многу добар еден типов водовик што Петра го имаше напишано. И не потикна од еден наш другар, кој што стварно има доста пари ги има, живее на во зграда од 5 спрата, он живее на 3 спрат и го користи лифтот, ама него и не му е проблем значи да се поправи како се вика лифтот, се расипа лифтот во еден период. И му викаме со Перо, абе викам плати за поправка на лифтот, слободно стај реклама дека нели е твој, ти си го платил тоа, и некој го користи сите станари, сите комши. Позитивен егоизам, значи егоистички за себе ќе го направиш лифтот, ама ќе го користите станари ќе го користат. Зашто ние се на пример многу не тешко да собереме пари за струја во нашиот влез, мислам дека има само 4 стана, вклучувајќи го и нашата канцеларија, и ние рековме цела канцеларија се сложи, ќе плаќаме за лифтот, за одржување лифтот, што на 5 спрат сме, сите неколку користат лифтот, немаме никаков проблем, значи онака буквално е егоистички за нас, нели вие да мислите кога дојдете до 5 спрат, ќе треба уште пола сат додека се нема да влегување со камера, ќе биде тешко ќе биде таму, нели? Треба 15 минути да се одмориш.
и рековме дека позитивен егоизам, егоистички за нас си го направиме, ама нека окориста сите лифтот, нека си го користим. Еве убав момент за крај. Да, ова со лифтот. Може да си го чистиш ти лифтот. Мајка ми се надава многу гледа ова, кога ќе се расипе лифтот, таа ќе се јави доле и кажува: „Јас пијам во кола, не ме чекате горе.“ Да, ме знаеш кој се тоа е, мислам се, стварно е тешко да собираме пари, викаме: „Дај, ништо не ни прават во нашиот буџет тие 2000 денара, ќе ги платиме за струја, знаеме дека ностоп не исклучува и се срамота за клиентите.“ Така да рековме, ние ќе организираме се тоа, егоистички, нели, за нас, за Македонија експорт, ама позитивно за цел влез. Браво. Права. Калин и Жаклина, ви благодариме многу. Хвала ви многу, дечки. Благодарам и на вас за поканата. Благодарам и вас на поканата. И да мотивирате уште е толку. Хвала ви многу. И ве чекаме повторно во студија, ама и ние ќе дојдеме кај вас на поканата. Обавезно. Обавезно. А платите струја да не случајно. Ке ни треба за камера. Не, не, не. Сега све е окей. Сега све е окей, да знаеш. Така. Читајте Tip of the Week и гледајте што? ТВ 21, односно гледајте ги рекламите кои што сега следуваат.